Најголема благодарност до Буква кои што ни го обезбедија просторот за снимање. Исто така, огромна благодарност за сите присутни кои што беа на настанот, а тие што не беа, ќе гледаат и ќе уживаат што се случуваше. Нема многу битни информации, најбитно беше дружбата, затоа го направивме овој настан, односно снимање на последна специјална епизода. Уживајте, дечки. Не се плашете, ние сме. Стиса се снима? Не. Е, па јас стиснав, уште прееска. Аха! Се снима? Да. Ај види. Не викај два пати. Не викај два пати. Дечки, вие гледате Дебели гикови! Ајде, дечко, за последен пат сезона. Последна епизода. Марио. Вон студиска? Вон студиска. Не, да, и вон студиска и студиска. Ова не е вонредна, ова е извонредна епизода. Каква? Извонредна. А не вонредна? Да. Добро. Еј, Сале, бе, здраво, Сале. Сале, Гандамот не го зема? Гандамот. Може да слушам микрофонот? Се слуша, бе, сигурно. Кажи го, ајде да, од кај да почнеме, брат? Па е, прво се заблагодариме на луѓево што дојдоа прво за нас. Фала многу на сите. Екипа, фала ви многу. Пријатели, колеги. Што е, о, али не знам, ја волку гужва немам видено на подкаст мој, за. Ама дека е тесно. Тука дека е тесно и затоа. Замисли да правевме уште по внатре да правевме. Внатре, о, внатре ќе беше фул, брат. 2000 души, онака. Не, на Марсо ќе му кажеме за новогодишната, внатре ќе ја правиме за гужва да има. Може. Ништо, фала што дојдовте, тоа бевме ние. Да, и се гасиме. Не, и се гасиме. И нормално да си ги поздравиме Гоблин, да си ги поздравиме Fat Kitchen, што и денес не најадоа. Да, буквално пред да дојдеме, да. Си мезевме чопчизови чуда, врагови, помфрити. Не земавме за да не ви правиме лиги дека ќе требаше на сите да земеме. Замисли, брат, да земевме, тука ги отвориме, само сат време јадеме. Да, а не гледа други, не гледаат како јадеме. У Буква нема за јадење, само за пиење има. Кој ти кажа дека нема за јадење? Може има за јадење? Нема. Нема, нема. Има за нешто друго. Ај, чијас, да отвориме убава епизода. Ајде, на здравје, здравје, здрави, живи. Па трета сезона да е болја од втора. Ќе биде. Ништо, сакаш ли да почнеме? Значи, прво да кажем, имаме давање четири карти за GTA, односно 2 по 2. GTA е сега за некој сат време. Точно. Имате уште време да се пријавите на giveaway ако сакате. Е, значи, гледате што е правилото. Ајде. Правилото е, мора да сте присутни за да ги земете картите. Така да, ако некој сака да иде и е тука, слободно нека пише, за да му ги дадеме картите. Иначе, на Инстаграм кај нас. Кај нас на Инстаграм. Стварно коментирај слободно. Уште 15 минути, ајде, ќе ги даваме. Не, веќе до, ќе ви кажеме до кога. Вие слободно вие може да си коментирате. Ова се made by Гоце Сав? Да, од од Гоцката. Еден поздрав од Гоце Сав ни ова и така. Вака, втора сезона ја почнавме. У Радио МОВ. У Радио МОВ. Да ги поздравиме и нив. Точно. Пецо не е тука, не е. Ништо, ќе Пецо не е овде. Е, па сега ќе ги хейтаме, пошто Да, е, абе, катастрофа, бе! Ужасни се, само пошто не се тука ќе ги хейтаме. Не, гледајте, у глобала мене ми е малце чудно, Стефан, шо преш бе, брат, таму? Шо чепка жити се, остај се е наместено, да. Студио? Студио? Марио е многу тивок, ти многу викаш, многу тивко збори. И ја цело време сум, ја цело време сум гласен, брат. Тесте, зборувам, зборувам. Добро е, бе, супер е. Зборувам, е, убаво. Како поубаво? Не бе, добре, окей бе, све како што треба. Не, овака, ја почнавме у МОВ и некако после се префрливме у студио кај нас. Не, мора да речеме дека многу ни беше добро у МОВ. Мислам, дур траеше. Последен гостин у МОВ ни беше Саки Самара. Саки, ете, само она знае што се случи на последната епизода. Гостинка, мада не слуша у моментов, си прави муабет. Нема, уживај. Ќе биде. Не, јас сакам да ги раскажуваме некои од најдобрите моменти. Сега што Да, да, да. Сакаш од тие моменти? Да, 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 да. Знам. Сакаш такви моменти да раскажуваме што се дешавало на епизоди? Може, може, Ама ајде. Сакам со нејзе да почнеме, пошто со нејзе Добро, беше дека финишот умов. Со нејзе ни беше најсвежо. Како мислиш најсвежо? Па нају сеќавање. Аха, сеќавање. Да. Ништо, со нејзе почна многу добра епизода, супер муабет околу 2 сати што така истеравме. И во еден момент Пецо зима да си пуни телефон. А, кога ни снема струја? Не кога снема струја, кога се деси експлозија. Значи, за малце мов кај се запалеше. Ради Пецо и неговиот ајкос ли пунеше? Шо пунеше тогаш? Или телефон? Не знам, телефон. Ево го, бе. Еве го Пецо, тебе те зборевме, Пецо, бе. Тебе те збориме, дојди. Дори ваму, не бегај да. Е, Пецо! Уа, уа! Те зборевме дека ќе го запалеше пола мов, брат. Ај, здраво. Што пунеше тогаш? Да. Ајкос или телефон? Као телефон да беше. Телефон. И нема везе, Пецо Побитен е од подкастот. Не за фудбал, после ќе дојдеме и до Пецо фудбалот, си не пуни се телефон и се дешава експлозија. Се гаси струја, светла, камери, све се гаси. Значи, светнува, брат. Ти текнува кога светна. Да, ама не, како ме се зачудив како имавме струја ние у студио. Изгледа на друга фаза е тоа, нешто таму со фазите. Ти си фаза, која Проблеми имаше, да. Да, ја има. И тоа у глобала. Јас се исплашив дека таа епизода ќе ни пропадне. Пошто сега имаме две пропадната. Две, две, две. Се знае, две, две, две. Се знае, две, две. Не, у глобала и така дека Пецо цело време ни заебуваше работи и решивме да си идеме у студио. Знам дека ме слушаш. И си решивме да си идеме у студио и ни тргна работа у студио. Таа едната што изгубивме беше за твој братучет или што ти Не бе, на другар, нема везе. Добро, со другарите и дечкото има работено у Бетезда, онака. Да, таа беше actually многу добра епизода, дека се збореше за работата во гейминг студијата и на Марио ептен му се свиѓаше, ама сега тоа е. Јас таа уште ја Отиде. жалам таа епизода, ама поради Пецо, гледа, све е поради Пецо, знаеш? Кај е Пецо? Отиде да моча, не му се слуша сега. Значи, мора да раскажам што се дешава. Ја имаме епизодата, викаме, ајде ја чуваме за некогаш. Пошто обично, како знаете, си објавуваме еднаш неделна епизода и таа ја чувавме за некогаш да ја објавиме. И Пецо му снемува меморија на хард дискот. И си избриша човекот, Не, не само што избриша. Ctrl A, Shift, Знам, знам те ова, знам дека не слушаш. На епизодата. Значи, пробав со рекути, со мекути, со чуда, со врагови, не може да се најде епизодата, значи, уште жалам по таа епизода, го чекам другарите да се врати од Америка, пак да ја Не, он се врати, го прашав ќе снимаме ли, пак ми кажа не. Ја не можам тоа исто. Така да, Кој ти е добар момент сеќавање? Ау, брат, чекај, уопшто за втора сезона? Општо, да, да, да. Ау, не знам, брат. Еј, втора сезона ни се деси многу ствари. Бе, кажи. Ни се деси, не знам, чекај сега, као ме фати така. Не можам да чекам, ајде. Геймфест беше многу. Како ме фати? Нема везе. Абе, ќе те пратам онаму да парадираш, брат. Аха, денеска дека е, да. Геймфест беше многу интересен момент. Па, може би најуникатно нешто. Геймфест беше добро. Лани, фактички. Да, Стрип Трип оваа година беше малце посериозни бевме од минатата година. Да, добро, добро, Стрип Трип. На Стрип Трип. Не знам друго, што многу ствари се десија, бе, брат, Види, на Геймфест, што е многу јако, свајавме ројенден. Да, и торти дувавме, и 300 чуда правевме таму. Од онаа девојчина што се смее, онаму торта добивме за Геймфест од Пагода. Да. Shout out to Пагода и овој И втора ли бевме у Полска или прва? Втора. Втора. Втора, втора. Е, у Полска бевме на ПГА, ГМС, ХДМИ, како и да се викаше. Ќе кажам уште нешто, ама нема веза. Да. PGA се вика, да. Не, GAC се вика. Мислам, добро, GAC се вика конференцијата, PGA се вика Точно. арената кај што бевме. Точно. Ама е споено. Таа Тоа беше 4 дена луѓе на саем за гейминг, тоа беше предобра работа. Сите што сакаат да идат слободно, значи, Не е скапо. Не знам колку пари е, нас така не ги дадоа картите, така Не, да си ги плативме. Си ги плативме, си ги плативме. Да, да, си ги плативме, да. Да, да, си ги плативме. И летовите си ги плативме и Све, све. И овие девојчињава две што доаѓаат сега и они си ги платија. Здраво! И не викај бе, не викај, Не викај, се слуша. Тивко е, ај пе бе, спие, не, не, тиш. И тоа е тоа, не знам друго што да кажам. Не, оваа сезона за разлика од минатите имавме многу од кога се Од минатите, мислиш, од 14 минатата, сезони да. имаме. Од минатата. За разлика од минатата и од кога се преселивме у студио, некако имавме по, да кажам, фаци у студио. Види, у глобала оваа сезона имавме фаци, фаци, да кажеме. Да, од да. Поп култура индустрија, од Македонија глобала. Кој ти има оставено највише впечаток? Или омилена епизода, не, да кажем? Не, не, не омилена епизода. Мора да кажам за Таско дека ми изненади ептен, дека јас знаев дека дечкото си геме и све, ама не знаев дека дечкото уствари толку се е навлечен у геймингот, као со муабети ја извадија Cyberpunk, ама не им беше успешна, па после месец, два, три, сега е добра, као и викам, дечко знаел. Знаеш шо прави. Да, брат, не знам, со Хонда исто ми беше многу јака епизода. Хонда на сега ни е најгледана, така да, Да, тоа е многу да, добро. Да, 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 не Мене знам омилена друго. што ми е сезона, сигурно ми е со Гоце Цветановски, со нашиот познат режисер. И Таа да, некако Гоце беше. Таа некако многу ми беше, она, инспиративна и све. Не ги сековме рилови, ќе ги сечеме сега, пошто треба ја да ги средам тие работи. У, добри епизоди. Не знам, многу, многу. Углавном, и Мичо го имавме конечно Да, бе, да. у Значи, подкаст, Мичо, човек Мичо што го каниме од прва сезона, прва епизода, 14 декември, тоа беше фан факт објавена. Таму знам дека и Рики се спомнува, кај е Рики? Не. Рики у секоја епизода се спомнува. Да. Рики и Мичо ни се најспомнувани луѓе. Да, Рики ни е и најдојден гостин. Па да, чекај, три пати ни беше? Освен тебе. Три пати ни беше до сега? Три. А кој ни е најдошен? Чекај, еден, два, четири. Рики, ти си четири. Ама Стефан вика дека пет пати дошол. А ти си пет, да. Добро, ти си наш више, значи. И трофеј за Стефан Ристовски. Ти каче, брат, на. Е, па види, ние за Нова година даваме благодарници, што ти ги принташ, така да можеш сам да си сам да си испринташ, да. Не иде. Значи ти никад ќе нема добиеш благодарница, брат. Ќе се јавиме да си ја принташ. Кај колегите твои ќе се јавиме, да. Испринтете му една, ма крите ја. Не, а оваа година знаеме кој ќе си добие за Нова година благодарница, исто мора Може да го кажеш, не е тука, ама ќе не слуша. Поздравиме Мартин? Да. Како се презиваше? Добро, како се презива? Стојковски. Мартин Стојковски, значи. Па што убаво го кажав, дечко. Да? Што убаво го кажа. Кој е, што е? Нема везе шо. Сега си чека 6 месеци до декември. Чуе, па, добро, не голема работа. Ама чекај да кажеме зошто. Мартин е човек кој што ни го најде Давор, тоест не запозна со него. И е виновен за целото аудио да звучи како што треба да звучи во постпродукција на кај нас. Затоа ве молам, донирајте за да си купиме подобра камера, ама за звук сме таман, Мартин ни ги Па и камера според мене не е лоша една, доста. Добро, може маце, нешто DSLR-че, нешто Nikon-че. А може, да, ако даете Sony 2000 евра, може, да. Со добар објектив. Да. Таму има за донација ако сакате да ставите. Да. Иначе Не, многу се суши устава, многу сум жеден, брат. Па пи пиво. Па, од пивото ми е. Да, бе, од пивото ти е. Чекај, уште не. Да, дали сакате да бидете спонзори? Не, вака. Што сакав да кажам? Не, гледај, сезоната, втората сезона ја почнавме као што треба, сами ја почнавме, сами ќе ја завршиме, така? Да, бе. Сами ја почнавме. Не, никад не сме сами, секогаш си ги имаме нашите верни, Точно, не, верна публика. За кадар. Али да, без гости, без ништо. Мислам, ако сака некој гости, некако у втора сезона имавме список, знаеш дека Цел список на гости не се исполни. Имавме список на гости што сакаме да го имаме, да ни се гости. Јас скептик бев дека ќе го пополним, дека ќе дојдат сите, а уствари скочија сите да дојдат и плюс уште некој што не ни беа у план да дојдат, така да можам да го прогласам за втора сезона за успешно. Сам на себе кога си даваш аплауз, не. Точно, да. Добро, барем награди не си даваме сами на себе. Да, не сме awards, EU awards. Се што дале? Не, бе, брат, и награда, карти, ГТА Скопје. Абе, а да влечеме сега едни, Ајде, ајде, може. Влечи, ајде. Ле, сега ова како Значи, шо беше правилото? Го кажавме. На првиот ќе му даеме две, ама треба да е овде да е присутен. Да. И ќе Ајде. Значи се влече на рандом комп пикер, ако некој го интересира, старт. Сврти на камера. Чекај, бе. Па нема да ја прочитам. И дали е тука спидран? Не е тука. Не е тука. Ај пак. Фика not a winner. Ова ќе се тера, брат, знаеш колку е јако. Збори си ти. Шо? 5_Ровски. Петровски, не е тука. Лечи пак. Значи, правилото си беше да се тука, така да старт. Исто спидран, не знам зашо истиот се пад. Е па, Стефанија Еуди? Стефанија? Стефанија? Ќе вртиме уште три пати и стварно тоа ќе го направиме. Убаво вика Давор. Дамјан 2010. Не е ни Дамјан тука. Не е ни тука, уште два пати ќе вртам. Ајде. Фиона Болиновска, знам. Е, дојди, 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 дојди. Ајде, Фики. О, со врски, со врски, ова. Да, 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 па што да им правиме кога не се овде? Повели со здравје да си ги се гледаме после. Гледаме после. Ќе се журкаш. Ќе частиш пиво за на журка. Да. Значи, две карти отидоа, имаме уште две карти. После ќе ги дадеме тие. Така да. Се замисли на неј за пак да се падне. Уште две карти. Уште две карти. Идемо. А, не, вака, што знам? Сакам да го раскажам моментот промената од студио, мислам од МОВ студио во наше студио. Скоро и да немавме ништо опрема, буквално ништо немавме и уште сами почетоци најголемиот проблем нормално беше опрема пред да се набави. Микрофони, камери, не, гледај, сталаци. Ја не мислам дека опрема дека беше, туку најмногу беше место. Па и тоа нормално. Ето така, и ни искочи некоја комбинација да се префрлиме у модерна Југославија. Да. Да, нашето студио се вика Модерна Југославија, за тие што не знаат. И се вика така пошто снимаме кај баба ти, кај баба која што живее у Дојран, ама ние сме у Скопје, не е битно у која локација. Кај баба дома, да. Клучот го чуваме под чергиче, што би рекол Мичо. На у сандаче. У сандаче го чуваме. Иначе станот е пред или после земјотрес? Пред. Пред земјотрес, значи она Да, бе, издржува. Не е Адора фирма на спонзори. Антиспонзори. Квалитетна зградичка и пошто цело стане Југославија со гоблени, да, со, бе, со 300 со неискречен чуда, со 40 години. Не бе, искречен е, добар. Тоа се скречи на 30 години, не брат. Искречен е, добар е, него зидови боја, зидови боја жолто јајце. Она и да, многу не е јако, пошто па го правиме од љубов. Едно ќоше ни е само средено и таму си снимаме. Другото, слободно човек може и да си живее лабаво у станот. Као да ви кажам. Па види, ние колку што знаеме, некој живее. Пошто секогаш кога доаѓаме исчистено е. Да, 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 да. Фрлено е ѓубрето, платени се сметките. Значи некој си живее. На Airbnb да не го дава баба ти? Да. Абе, тоа е добар бизнес ако некој сака да снима кај нас. Меанџи, ај уште едно тапче. Меанџи ке. Те сецнав. Да, да го даваме станот на Airbnb, ама за снимање. Да бе, нема грешка, да. Ја у ќе се Ба Горас добра фора рече, ви издавајте го на OnlyFans девојки ќе снимаат. Значи на нив тешко им е опремата да ја најдат и го да монтираат. Абе, ние ќе снимаме за OnlyFans, бе, брат. Шо е проблем? Are you sure? Диш, за два дена камера ќе трета сезона идеме на OnlyFans. За секој тука попуст има за по 3 евра. За subscribe. Леле, дечко, знаеш какви камери ќе купиме тогаш? О, пет камери ќе земеме, брат. Сакаш на џињата сега да ги снимаме? Уште сега да почнеме. Не бе, брат, па мене ми се гледа колено е вака. Копанот, копанот тебе ти се гледа. Не, реално, од кога се префрливме у овакво и многу некако повели девојче. Многу поише пиво се пие од кога се префрливме. Не, реално умов пиевме многу поише пиво. Абе, умов без копс, небитно, ги лепевме со дакт тейп, ти текна тој Да, бе, момент. Као боже, се пукнале за кај нас да ни бараат пари за вакво, да. Абе, види, Стрип Трип, ајде да не кажам, можеби дојдоа, можеби Златан Дап Не дојдоа. знам, не знам, шпекулации се. Шпекулации се, некој тоа Све е шпекулација. го шпекулира. Ајде, умов, ти текнува ли, брат, кебапи која јадевме, уште на почеток, колку смрдеше од тоа кебапите Чекај, во студио. Тоа беше прва Пецо, за шо беа кебапите? За 1 мај. За 1 мај беше? Да, да, да. Така? Тоа Кога усмрдевме цело студио, кога Тоа што требаше да се луфтира. Ајде, поздрав, Тоше! Тоа што уште индок беше, нели? И дуа вика, бе, нормални сте. Не, како Тие што правите, Го бе? усмрдевте цело Ама стварно го корнеше, брат, мислам дека три недели не се искорна. Ама умов што имам јадено? Кебапи, пици, Пица. бургери, уште една пица, Толку, не бе тоа. Ребрата, а не, тие не беа умов, нема везе. Реално, брат, многу ми се направи кеф што си се тргнавме на страна, што си почнавме да си снимаме као што сакаме ние, да кажам, што не дека и претходно не снимавме као што сакавме ние, туку полабави бевме со договарање на гости, ако не оваа среда, другиот петок, се договаравме као што се договаравме и искочи тоа што ни искочи, предпоставувам, а? Чир ти Чир искочи. Ни искочи, да. Не, реално, и од Fat Kitchen, од која ни стана спонзори, сум качил едно десетина кила, сум Се плюс. приметува. Не може да дишаш. Така да, ја, Жена ти сама оди на водно. Па сама оди која Ја на викни го бе на водно бе. Ме викна. Ме викна. Ама не може, требаше да се спремам за денес. Ти кажа дека уште четири снимања имаме, така? Да, уште да. Да, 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 нема Од утре, ама од октомври кога ќе почнеме. Денес е последно. Со оваа завршува. Абе. Ама многу добра фора беше. Видов преска стори, она со син ти на грб. Да. Ти бе, дечко, чопчи. Јас со син ми Покемони прикажа. Вчера бев на вакво, да, на новиот почеток. Покажа на светот, само да кажа. И денес требаше да се наспијам за да дојдам свеж. И да се најдеш. Да. Chopped cheese, pulled pork и black Angus. Да, да, нема грешка, да, Нема грешка. Свето. Не, реално, тоа Цаци што ни беше спонзор по оваа сезона, околу 12 епизоди, е мрдно добра, знаеш, храна имаш гага, што реално не е баш ефтина. И тоа. И тоа. Слушај сега, што сакав да ти кажам, вчера или завчера? Вчера. Вчера, знаеш дека вчера беше? Не знам. Ми искочи на HBO Снежана, ама Снежана со Кристен Стюарт се викаше? Немам појма. И со Крис Хемсворт. Немам појма за што ми збориш. Снежана и седумте џуџиња филм. Новиот? Не, е па затоа ти викам, пред овој флопов и имаше Не знаев дека има. Не бе, не, со Кристен Стюарт имаше и со Крис Хемсворт и со Шарлиз Терон е вештерката. Добро. Филмот, значи, е класа за овој што искочи. Не го гледав, ама според оценката е класика за овој што искочи сега. Тоа сакав да го искоментираме малце Снежана филмот, брат. Па не сум го гледал. Па добро, ама според оценката, според такви ствари, што мислиш? Што да му правам? Вреди ли за 1,9 или? Што му правам? Како се откажа одма од старт, да? Ама не сум го гледал. Ама не. Чекај, го гледал некој? Го гледал ли бе Снежана некој новиот стварно? И? И? Вреди ли за 1,9 или може да се даде 5 оценка? Требаше еден микрофон да имаме да го подаваме, на кој сака да се збори. Публика. Па не знам, не, гледај, 1,9 реално е прениска оценка, барем за тој што снимал да се порадува, бе, брат, да каже, еј, петка имаме оценка, да. Да, да. Ме разбира, 1,9, брат. Карми мане, добро. Нема карми мане за тебе. Не, ќе го гледам, па ќе ви кажам. У, трета сезона, ексклузивно, ревју правам на Снежана филмот. Не, ајде да направиме настан пер. Као гледаме Снежана тука у буква. Зашто, Марсо, едно платно и ако може за кино. За да го гледам Снежана, брат. Па никој не го гледал. Па добро, брат, дома ќе си го гледат сите, хебенце, тоа е тоа. Под хебенце со чајче. Не, топло е. Со пивце. Чекај, не, ај, ако го гледаш, ќе го гледаш со мржња или ќе го гледаш као Не, не, ќе го гледам као филм да видам дали стварно е за 1,9. Абе, ма не е лошо така. Ќе викаш, аха, ова е лошо, е па да, е ова е. Ба не мора да значи, брат. Ја не сум Ја не сум, не сум џуџето. Реално овој со Кристен Стюарт што ти го зборев, таков е посериозен е, брат. Дури и на моменти е страшен, значи со колења, со 300 чуда, со војни. А го знам, бе. Џуџињата не се CGI, брат. Тоа е најбитно, дека екшели се глумци. Сите седум џуџиња што се на светов ги нашле. Да. Го има овој од Game of Thrones, како се вика? Не. Е, по што тогаш? Па не гледам. Само еден ли е, бе, брат? Џуџе глумец, да. Е, па не го гледаме. Неќе да глуми он џуџе? Да, а, значи он сака сериозно. Па добро, бе, управо е човекот. Некој, е, па некој Giant да глуми, ако не. Не, бе, знаеш ли кој го вака го снима? Знаеш ли кој е направен? Знаеш ли кој е направен џуџе? А, како се викаше глумецот у Game of Thrones, знам дека глумеше? The Mountain. Пичка умаче, како се викаше, не знам. Упс. Не знам како се викаше, еден со брада, со плави очи. Џуџе глумеше, а не е џуџе, уствари. Нема везе. А што со него? Е, па он глумеше као џуџе, седумте џуџе у Снежана. Тоа на колена клекнувале вака и се Не знам како го снимале, брат. Не, не ме интересира. Од горе вака многу ги снимале. Ама добра беше и причата и све беше како што треба, не као новиов. А Майнкрафт? Еј, тој беше топ филм. Майнкрафт беше топ филмче. Тој беше филмче да си го издеш. Го гледаше некој Майнкрафт тука? И? Као викнав. Супер филмче. За Майнкрафт, по филм за Майнкрафт не можеш да направиш. Не може да се свати тој сериозен. А што очекуваш од Супермен? Ќе е добар. Кога искача? Тој сега искача, бе. Сега треба да искачи. Сакам и Формула да го гледам. Има еден фан на Формула, девојче со наочари. Со кои наочари? Или не беше фан на Формула ти? Е, па си. Сакаш карти? За Формула? Синеплекс, карти за магии. Ама ако им гледаш ти на карти. Ти им гледаш на карти, они те даваат карти. Иначе девојчето и дечкото гледаат на карти, судбини гледаат, се викаат Магичната магија Иван Исцелител. Имаат на Инстаграм профил. Да. Не, не до трета сезона. Новата рубрика што ја прави Девли Гикови пријателите, вие не сте први гости. Сега ќе ли гледате на карти? Абе нема буква карти, иначе сега ќе отворевме тука. Него. Ако сакате стикери да гледате. Него. Има и тоа. На Ајкос, на Ајкос гледаат они. Ај спуши го Ајкосот ти, дај прогледај ми го. А, Формула 1 искача, Супермен искача, Squid Game искача сега. Трета сезона? Е, тоа не знам, ја ни втората не. Срам те било. Не поддржуваш Кореја. Точно. А, кажи го, Fantastic Four кога искача? Појма, не може искочен е тој. Не, не, тој не, тој некаква надеж ми пружа за нешто добро да се деси у... Еј, за Thunderbolts го фал. Ако се слуша црква да се прекрстиме. Thunderbolts го фалат многу. Че која црква чука? Ова што не е изградено овде. Не е таа? Добро, не, за Thunderbolts го фали ептен. Ма излезе од тега? Да бе. Да бе, не. Добар беше. Добар беше. кажа дека е као добар, Добар бе, добар, добар. Добар почеток на нова ера на вакво, на Марвел. На новите Авенџерси. Знаеш дека се мења на крај името? Знам. New Avengers. Иначе, не знам дали знаете, многу некако поише треми ем ко зборам вака се почнува, вака стануваш алкохоличар, земаш пиво и од мали нозе и нема везе. Осе, брат. Многу треми имам кога треба да зборам вака пред луѓе. Кога сум у студио со камера, само немам проблем. Ама вака со луѓе кога имам пред мене, па кога треба уживо, па чекај малце да не кажам ова, она. Па да го ставиме банерот пред тебе, никој да не. Вака да, вака ми е најубаво. И новиот Thunderbolts. Да не гледам никој. Не, за кај бевме? За Thunderbolt, за Fantastic Four нешто кажа дека ќе е добар, ама ќе видиме. Ќе биде солидна четворка. Вика, па за разлика како продава минатите, нема да ме чуди со тоа што Silver Surfer е женско, така да. Го најавија? Се си, да бе. Ништо немам видено на тоа. Да бе, брат, да. Не следам, не следам Марвел, досадно ми е. Правиме подкаст за поп култура? Да, не следиме филмови, да. Не, муабетот ми е, да, Бетмен го одложија 26-та? 27-ма, може би. А, мам бе. Што направи? Тој ептен го чекам. Со Мат Ривз. А игри бе да фатиме малце. Не ќе ме кикирики. Вакво. Изрекламира кикирикиве дека биле тие у сникерсови, стават истите. Па тие се најгрди. Не, бе, брат, не бој се. Добро, мене ми се грди. Чоколада фали. Игри. Па е, збори за Helldivers двојката. Добро, за твојата омилена. Што треба да искочи? Death Stranding 2! Точно. Абе, тие колку се нормални. Не, значи, ја, само ти кажам, чекај, чекај. Муабетот ми е што треба да искочи пред сезона 3. Нека Е, па Death Stranding 2. Добро. Па познато, нема нешто друго. Не бе, имаше уше нешто. Не бе, неке. Браво, бе, дечко, алал да ти е. Death Stranding 2, имаше уште нешто, брат. Што искочи сега? Сега искочи нешто, многу. Сега? Да. Не ја знам, брат, ме фати. Неспремен? Ме фати неспремен, Драгане. Драгане, многу сум. Не бе, требаше, чекај, леле. Нема везе. А, ќе играш? Death Stranding 2? Да. Ghost of Yotei. Е, па не знам кога искача, мислам дека е октомври. Значи, таа 26 октомври. Таа ќе збориме на Да, ќе играм во емисија. Трета сезона. Анхоч или некој нека пуштат една копија, мислам. А Death Stranding 2 хајпнат си уште? Да, многу, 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 многу. Што читав за неа, и играта била премногу добра. Тоа сега да кажам. Ја направи глупа да биде. Што Коџима реагирал и кажал, дечки, многу е добра и играва, не смее да е толку добра. Не, бе, Коџима е најголем, ми дојде мува на нос. Коџима е најголем цар, вика, кога ќе умрам, сакам USB-то цела меморија да им го оставам на моите работници, ама нема да бидат добри како мене. Ево зашо не ќе на отворено, муви, брат. Е, добро де, мува, да, шо? Ама има опасно. Е, малце, дај бе да фатиме некој посериозен муабет, да. Ајде, што сакаш? Е, дечки, како си дојдовме, значи, нит концепт некој имаме, што ќе збориме. Студио имаме концепти. За што? Да кажеме за Гандам, бе, две сезони, за цела сезона за Гандам збориме, да. Пак не за Гандам да збориме. Чекај, срцињава ме. Многу љубов, брат. Па многу љубов тука гледам. Не, слушај. Нај, не, стварно, најсериозно. Ајде, бе. Трета сезона, што би правеле ако модерна Југославија го нема више? Не, види, не само трета сезона, мора да кажам и дека планираме и летово да снимаме контент, така да, дечки, ако неќете у лето, ќе не гледате сепак, јебе га. Некој од вас. Ако сакате, знаеш сега не ве тераме со сила. Тука никош нема гледано епизода. Не, имаат, имаат. Имаат. Е, овие тука, мои колеги гледам. Имаат, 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 имаат. Не ги вреѓај сега, кај ни дошле, бе, брат? Уже не ги вреѓам, ги пофалувам. Ги пофалувам дека некој доаѓа уживо, а тој што не гледа, не ги доаѓа ни уживо. Пау! Не го слушај. Да, за лето ќе правиме контент, ќе играме. До сега најава имаме за играње на D&D. Ќе снимаме епизода со Ристо. Со Ристо ќе играме D&D, така тие што сакаат да научат D&D, да научат. Да не не гледаат нас, пошто Не, нека не гледаат нас, дека и ние не знаеме да играме D&D, па заедно ќе учиме. Така да, претпоставувам ќе биде интересно. Не, во глобала тоа ни е план. Еднаш до два пати месечно да имаме Дебели гикови пријатели да играат D&D, кај што ќе играме ја, Рики, ти, можеби, ти ќе играш. Јасна од Зандана? Јасна, Зандана и Рики, како се вика од Кантрип? Не, тоа ќе И Радмила. Да, ама она ќе е Dungeon Master, така Добро, да пак игра со нас, пак ја има у кадар. Сакаме да бидеме Critical Role. Кој ги знае, ги знае, ти ги знаеш Critical Role? Не. Е, па Тоест, ги знам дека D&D играат. Ќе правиме Critical Role стил. Тоа ќе биде многу лето и многу ќе се потиме, брат. Па не знам, ќе Ако сака некоја фирма да донира една добра клима или Да, ама ќе нема кај нас со студио да е тоа. Не бе, не. Рики, у Кантрип ќе играме? Да, у Кантрип. Да. У Кантрип ќе играме, така да Само тие нека има што се клима за D&D. Е, ако Чекај бе ти малце со Гандамот, ама бе, да, ама не Гандам ние. Па Гандам да. Па го да вие ги организирате, шо? Слушај сега. Ќе се договориме овака, ако сака некој од овде да научи D&D да игра, нека ни каже, заедно ќе учиме сите. Може Гандам, ама Сале кој ќе го донесе новиот Perfect Grade, заедно ќе му го сите да склапаме. го склапаме тој еден, е. Така. Шо имаш сега, Юникорн некој? Е, па тој ќе го склапаме. Ако не знаете што е Гандам, имате епизода кај нас што е Гандам. Има неколку. Цела сезона збориме за Гандам. Више преку до Гандам. тука ми е Гандам. Преку се, сакаш пак да пееме? Не, бре, не. Може. Него, и тоа за лето, значи, пратете не, у план ни е у месец да имаме два до три клипа, да немаме Да, не, нешто D&D многу и тие ќе се кратки. Тоест, само за D&D ќе се долги, за другите ќе се кратки. Исто план ни е со фацки и со пријатели да Да пиеме. мезиме, да мезиме Не, и да така. пиеме. Да пиеме едно пиво на гајба, така да ќе видиме со тоа Сега ќе направи еден спойлер со кој ќе правиме? Не, не, Јебе, не, каков не, си, не, бе? не, не, Је, не. бре. Знаеш дека не ќе ми ја спойлери, бе. Таков си. Осте, осте. Не бе, додека не се осигурам дека сигурно ќе биде тоа, не можам да. Вие беби бум генерацијата, Да, ништо не вакво. фаќате, бе. Да. Ние Gen Z. Абе, тоа колку е многу јако, мора да го Кој е, направиме. бе, брат? Јас сум Gen Z, ти си милениум, беби Не, бе, бум, што јас си таму? сум, 60 години. Тие милениалс, као. Јас да, он не. Да бе, 2004 се шалам. 2020. 2010 што би рекол. Ама, родила мајка син, тоа е. Држава, држава, кутера, нема везе. 2000-те сум, нема везе. Да. 89-та, која генерација? Да бе, генерација. Не, не, бе, Саки, он кога се родил, ние сме славеле нов милениум. У Вулкан. А ако ти текнува? Ако ти текнува? А ја шо правам со старци, бе? Не знам, брат. Вие младите од оваа страна, старците од оваа страна. А, Ти, дечко, тоа. старите или младите си? Ој, од страна. Средни. Од средните се у парк се сега. До парк, до парк ли си, да? Може до влада се, не знам. Јави се, ќе прашам. Многу лошо време се. Не, ти као Gen Z, брат. Добро. Шо, Шо правам со тебе? Шо правиш со мене, Па брат? не знам. И јас шо правам со тебе, брат? Абе, види, е па сега, гледаш како добро се спои почетоците на Дебели гикови, сакаме да ги раскажеме. Ајде. Мене идеја за подкаст што не требаше да се вика Дебели гикови, што немаше име тогаш, ми е од многу давна, со многу години више ми е план. Многу фацки требаше пред тебе да дојдат, едно друго, сите откажуваа, сите не беа, не, беа заинтересирани се до моментот додека не беше, ајде да правиме, ајде да купиме опремата. Се додека па не најде некој будала као мене, брат, да ти каже, ајде да правиме. Барам, шетам по аеродром, по Ѓорче, по Карпош, по едно друго и стигам до Влае. Идам до, не, до Хром. Кај живееш ти, бе? Не, не, како си ме навредил, брат, сега дека у Хром живеам? У Влае. У Влае. Е, сега идам да земам кровни од Хром. Што се наоѓаат у Влае? Ето така. И по грешка го грешам патот, стигам кај тебе, малце десно. Така, така. И гледам еден келав, си ја прска улицата. И викам, дечко, ти си ми нешто познат. Знаеш да збориш? Ти ми викаш, не. Fuck you. Ти ми викаш, не знам да зборам. И ти викам, дојди со мене у кола, имам нешто да те частам. Имам бомбонче. Чичо, бомбонче, има чичо ти дале. И ти викаш, абе, чекај, треба обратно, бе, деца, нема везе. Треба деца да влегуваат у комбиња. И брат, ај, окей, добро. Добро, и нема везе. Се споивме со тебе. Односно, не, се споивме преку Инстаграм, преку Pop Culture. Ти тогаш слајднуваше у DM и бараше страни кои што објавуваат поп култура, работи. Добро, јако ти беше. Не бе, си комунициравме едноставно. Да. У прича беше Сико, кој што не е дојден сега у Охрид, знам дека отиде. Е, Сико у Охрид, ние, гледаш, ние, Сико е со, не, Сико пак е со нас. Ама да. Гледаш колку сме скапа фирма, го пративме режијата у Охрид да одмори малце. Да, да, да. Сега сме си сами режија тука. Ова се дали снима, немам појма, или колку сум црвен, ја. Снима ли бе? Снима. Добро. Колку снимало сега? 45 минути. Добро. Ама 10 се онака пуштени. Добро, бе, добро. Нема везе. Сико си го пративме у Охрид, нема тука да ни среди режија. Пецо, сакаш да доеш пак да ни биеш режија? Пецо увек е забе. Само да не бришеш епизоди, брат, те молам. И тоа што викаш, не, не, не. Остај ти се таму некој куршум да не направи. Среќа немаме многу кабли, па нема да може да пуни. Е, ама исто така добар момент со Пецо, кога снимам со Давид од Комикс МК, кога купуваше карти. Да, и тоа, значи, тоа беше најако. Тоа му е, да, тоа му е првиот жут на Пецо. Ама не, Давид доаѓа да најавува настан. Да, тогаш го најавуваше Текен. Баш тогаш. Ама у секунда кога Давид почна да збори за настан, да. Жум, се губи, Пецо 15-20 минути купува карти Лацио Наполи. И кога престанува да промовира, вјум. Па та, па баш тогаш се купуваат карти, не знам, брат, ја да сум на местото на Пецо, едвај ќе чекам да дојде некој човек да почне да збори за за прв голем турнир, за Текен. Турнир, нешто, ау, не, бе, промоција па да беше. Почнам, карти ја купам, дека ако не се купат у моментот, така ли е, бе, Пецо? А како беше, ги намести хоткис да му се Право сум. Ако не се купат у моментот, толку после. Папа, отиде, да. Ништо, со Сико се споивме, мислам, бевме споени, ама рековме дека ќе правиме. Ти пишав тебе, сакаш ли? Ти викаш, сакам. И ништо. И ништо. Додека МОВ не објавија конкурс. И пак траеше тоа долго време, ај вака ќе правиме, така ќе правиме, седнавме у кафанчево кај тебе, у Влаја или кај беше, шо е тоа порта Влаја, небитно. Ајде, толку пари, толку пари, ти колку имаш, ја имам 200 денари у џеб, ти колку имаш, ја имам 20 денари у џеб. Таман. И си викам, топ, за пет пива да си платиме, опрема нема да купиме. Радио МОВ пуштаат конкурс, кој сака да аплицира за подкасти. Мислам дека на годишна база го пуштаа тоа. Ја ти пуштам тебе да аплицирам ли? Ти ми викаш аплицирај. Супер, едно друго. И сега И сега ќе влечеме уште еден за GTA. Ајде, да. Влечи. Не се докажав, ама ајде. Нема везе. Никогаш не остануваш да се докажам. Ајде. Бабл 1, 2, 3, 4. Бабл нема тука. Нема. Ќе влечеме пет пати, ако нема ќе му даваме на некој што сака. На некој кој Розе. Нема Розе с, ама чекам. Мислам, у ВЦ да се отиде, не? Не бе, ги знам кој се. Стар. Лука и 24. Нема Лука. Нема. Не гледам Лука. Уште два-три пати ќе дадеме на Не, не. На истата ова се падна. Истата, таа не се рачуна. Јасмина 2. А Јасмина 3 е овде, 2. Не, ништо, требаше со другиот акаунт да учествува. Да. Оф, море мајко. Лаки Јанев. Не, не. Јанев. Не е среќен ваки. Марија 19 С. Немаме ни Марија. Не, добре, што име на луѓе, да, зашто? Ја, да, чекај, ја немаш ти. К Цимбировска. Нема ни К. Ајде, ти си среќна рука. Пика, као си? Пика another winner. Кај е тоа? Еве ти го, бе. Пика another winner. Аха. Старт. Старт, гледај, гледај сега, виж, гледај. Пак е. Маргита, не е ни таа овде. Кој е дојден, човече? Никој, бе, брат, само ние сме. Абе, замисли, празно е. Си збориме, нема никој. Ања Петровска! Значи, све твоите пријатели си ги одбра, бе? Е, па, брат, кога си доаѓа, што да им правиме, да? Повели, Ања, ајде. Ќе се видиме, да. Таман, како се вика, Фиона на нејзин, она сака да иде, мислам. Така, ама ти, за новогодишната песен ти кажа, дајте им на луѓето што се тука. Еве им даваме, луѓето што се тука се негови. Ете, и пола луѓе сега си отидоа, дека ги дававме картите, уствари за картите беа дојдени. Фала многу, дечки. Ау, се удрив. Да те бубнам, да ти помине побрзо. Чекај, бе, малку. Моите луѓе, ви требаат картите? Ја му се на Гоце. Шо бе, ја сега, ја пак крив на крај, бе. А ние имаме карти? Чекај, бе, малце, шо е, многу пуно нешто Инстаграмов. Чекај, ние имаме карти некој. Имаме, има некој, ќе средиме, не се секирајте. Има некој вишок? Абе, ќе средиме, не се секирајте. Ќе средиме. Да, да се докажам за причата што ме прекина прес, како секој што ме прекинуваш. Да. Како правам подкаст со тебе, значи, не, страшно. Не, нема правиш више? Нема да правам. Дебели гикови завршува тука, затоа ја правиме ваква специјалка, да кажеме дека завршуваме. Не одбира од МОВ за, нели, да отидеме на, како се, на интервју, да ја прикажеме убаво идејата. Две недели пред тоа или три недели пред тоа ја кршам нога и одам со лонгета у МОВ. Значи, доаѓам у МОВ, сваќам дека треба надоле да идеш у подрум. Пецо, кажи ми дека ти беше присутен таму кога ви влезе со лонгета. Само да кажам дека приватен број ми ѕвони, а знам кој ми ѕвони, нема везе. Не, не беше таму? Не, Пецо не беше таму. Да ми опишеше таа слика, брат. Таму како беа се влага со скршена нога по скали надоле, брат. Ѕвонете свој, поинтересно да биде. Не, не беше така, дечко, значи надоле има 30 скали. Знам бе, брат, не се 30, 10. Добре, бе, се 10, сега, ама пак со лонгета. Брат, јас со скршена нога сум се симнал по скали, ама не прави, брат. Вртени. На, значи треба да, и ама викнав овде, све се слушнало. Значи, мислам дека имаме публика и од собрание. Да, здраво собрание. Од ВМРО или СДСМ сте вие? Од Левица, добро, ништо. И така отидов со скршена нога. Едвај се симнав, едвај се качив и мислам дека не примија, само пошто онака, за жал им беше. Дечко со скршена нога дојде. Им беше жал. Да. Као ќе го качиме, па ми викнаа брза помош од такво, у кревет ме качува, со хеликоптер ме зема, нема везе. Стефан, кај ми ги даде бе кикирики бе, брат? Не те ни слуша. Шлапам на средо вакво. Не, дечки, имаме список и за трета сезона за гости. Се надевам дека ќе го исполниме како што го исполнивме со втора сезона. И дека нешто повеќе ќе викнеме плюс. Ќе привршуваме? А? Ќе привршуваме? Па да привршуваме, што уште малци имаме. Пошто досадни стануваме сами на себе. Па да, а беше за дружба. Знаете што беше најјако? Што на почетокот сакавме сами да правиме подкаст. Ама после кога почна и гости да ни доаѓаат, свативме дека уствари поинтересно е со гости. Со нас више све си имаме кажано, све си имаме речено, така да немаме што повише да ве гњавиме. Види, планови за трета сезона е нешто интересно, ама стварно нешто интересно да е. Више се почнати преговорите за отварање на Дебели гикови здружение. Точно така, да, кој сака да биде здружен, Да биде здружен, да биде да биде здружен, нека дојде кај нас у здружение, ќе здружиме. Нема проблем. Почна се плановите вадење членски, Ништо. членски карти за теретана. Може би. Може за би. тебе. Ја, за мене не, брат. Не, нема везе, тоа е интересно што сакаме здружение да се отвориме, да си бидеме малце по-офишал. Да, да. И да не мора договори на дело да правиме. Членови, не знам дали ќе примаме, дека не знам кој ќе сака да биде член кај нас, така да. Само ние ќе Да бе, може стварно. Е, сум 150 overweight. Ја сакам член да бидам. Не бе, брат, додека XXL не го собира, не го примаме, брат. Флафи. XXL мајца ако не го собира, не го примаме у... А 3XL да му е комотна. Е, ова е Oversize? таа, а? Оверсајз да му биде Да. комотно. Не, оглава, тоа е интересно што сакаме здружение, мислам, више почнати преговорите за здружение, отварање. Најверојатно нема да има нови членови Дебели гикови, пошто не ќе се шириме. Затоа си правиме сегмент пријателите, за да ги викнеме тие што не се на подкаст, како на пример сите вие што сте тука. Може би више сте дојдени 100 пати на подкаст, како Стефан, како Рики, како Давор. И Давор многу пати ни е дојден. Добро, не, три пати. Три пати. Не бе, четири. Два пати на Стрип 3, два пати у студио. Два пати у студио, четири. Да. Добро, тоа Е, па 16 пати. За позади не збориме. Дај Боже да си ја продолжиме соработка со Fat Kitchen, пошто стварно се реално најдобри бургери у Скопје. Не, гледај, знаеш шо ми беше цело ова мрцварење со компјутери, носење со 300 чуда за сат време? Па вреди, бе. Вреди. Па што да не? И дај Боже, некогаш ќе купиме кредит за оваа клапава да си ја А, тоа да си ја пета сезона, пише. брат, чекај, немаме пари не сега. Пета, брат, 11-та таму. Немаме пари за кредит, не заебај, скапи се кредите. Колку бензи трошиме на све ова да донесеме. Па за Пошто студиото ни е у Охрид, а ние доаѓаме у Скопје у Буква. Да. И вожња. Не бе, јас се надевам дека стварно е еден ден овде, барем или со бел маркер ќе пишеме. Барем Што сакаш ти да бидеш, директор или? Дебели гикови да пишеме, брат, не мора ништо друго. Мисля, А, тоа е донации идејата. за кредит може, да. Па нели камера ги купуваме. Абе, сега, за кусурот од камерата кредит ќе купиме. Може. Може така? Може. Хечки, се надевам. Не ви беве досадни? Да, ја сам на себе ја не би го гледал ова, дека Не, него, ова не го споделуваме, ќе се издржи. Не знам зашто. Го снимаме, ама дали ќе го објавиме, не знам. Сега ќе почне да чури компјутерот. Дека тотално е без план, без ништо. Фала ви што дојдовте у толку голем број. Ништо, отворена беше поканата, така да слободно кој сакаше можеше да дојде, а за покани специјални за Нова година ќе имаме. Така да, пак ќе правиме, пак ќе правиме. Правиме. Ама тука на отворено. Да, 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 со Ние на снегот. отворено. Да. И добре, добре, Со топка и стег, еј, па снешко, еј, дебелите гикови прават снешко, брат. Ние снешко ќе правиме. Браво, како ти текна. Ала, Значи, бе. браво, ова идеја, милион долар идеја. Да. Иди пласира ја у стартап Скопје негде. Завршуваме? Ајде. Завршуваме. Ајде. Дечки, живели од нас до вас. Искршија и телефони. Добро, не е телефон, ајко се. Се видиме трета сезона, се надеваме дека нема да ви сме досадни летово. Клапа и клапа. Чао. Фала, фала, фала. Ај сега да местите све ова вие. Ајде сега сите На што се чистење. да раскомотите и да ставите у кола. Залепи на столчево. Значи, таа маса.